Почитувани, во општина Куманово, раководена од Зоран Дамјановски, бизниси вредни десетици милиони исклучиво ги добиваат сѐ едни исти фирми. А како најкарактеристично меѓу нив е фирмата Хулјуси Комерц. Само за илустрација, минатата година од вкупно исплатените средства за првата програма за реконструкција и изградба на улици кои изнесуваат 29 милиони 461 илјада 178 денари, на Хулјуси Комерц се исплатени 16 милиони 181 илјада 634 денари, или околу 55% од вкупната работа. Значи, бизнис вреден скоро 30 милиони денари, половина од овие пари добива една фирма. Ова е скандалозно. Истата фирма е постојано задолжена за летно и зимско одржување на улиците, иако градот Куманово постојано беше блокиран од снегот. Од извршената работа на терен може да се забележи дека и она малку што се гради во Куманово не е квалитетно изведено и пропаѓа за кратко време. Било тоа да е реконструкција на улица, обична закрпа на некое сокаче или било кој градежен зафат. Пари се одлеваат на сметки на оваа фирма, а граѓаните не ја добиваат услугата. Сето ова говори дека се работи за сомнителни бизниси од некој кој дебело се офајдува. Згора на тоа, ваквата работа на општината не останува незабележана и во последниот ревизорски извештај објавен 2010 година, каде јасно се укажува на нетранспарентно водење на тендерските постапки. Како за пример, како основен критериум за избор на најповолен понудувач се става рокот на изведба, кој е многу краток. Ненаведувањето на казнените мерки за пречекорување на роковите, што јасно укажува кон понатамошни можни намери и манипулации. Практиката со анекс договори, на првичните договори, за 20 до 30% да се зголемува претходната договорена цена, нивно склучување по завршувањето на работата без да постои писмен доказ за првичните и причините поради кои што дошло до дополнителни работи, без да се бара согласност од инвеститорот, особено за цените на непредвидените работи. Почитувани, градоначалникот Зоран Дамјановски функционира во затворен круг на бизнис пријатели и соработници кои исклучиво ги добиваат тендерите за работа што ги распишува општината. Никој не му дава право на градоначалникот да се коцка со парите на Кумановчани. Го повикуваме јавно Дамјановски да одговори зошто милионски бизниси ги добива само една фирма, која неквалитетно си извршува работата и притоа државниот ревизор утврдува кршење на тендерските постапки. Дали само фирмата Хулјуси Комерц е параван каде се кријат милионски бизниси, зад кои стои личната заработка на неколкумина блиски до вас, градоначалникот? Благодарам.